За вашето утрешно мени како главно јадење, ви предлагаме да подготвите јагнешково пиво. За подготовка на ова јадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. 1 јагнешки бут, 650 мл пиво, 1 пар колбаси, 100 грама шунка, 150 грама мелено свинско месо, 50 грама путер, 2 моркова, 4 компири, 1 главица кромит, 5 чешниња лук, 2 парчиња црн леп, 1 коцка за супа, половина лажица копар, половина лажица розмарин, половина лажица карамфилчиња, 4 ловорови листови, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребно време за подготовка на ова јадење е 2 часа. Рецептот го започнуваме со тоа што на јагнешкиот бут му ги отстрануваме коските и мрсните делови. Месото го засекуваме за да добиеме рамни површини. Го толчиме месото со дрвен чук. Месото го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Го свиткуваме месото во ролад и го оставаме на чинија. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Морковите ги сечкаме на ситни коцки. И колбасите ги сечкаме на исти такви коцки. И шунката ја сечкаме на коцки. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Парчињата леп ги сечкаме на коцки. Во поголем длабок сад го ставаме меленото месо. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Во садот ги додаваме сечканата шунка. Сечканиот лук. Кромит. Ги додаваме морковите. И за крај ги додаваме колбасите. Путерот го ставаме во тава на оган да се растопи. Во тенџере наливаме вода. Го ставаме тенџерето на оган. Во тенџерето ја додаваме коцката да се вари супа. Во тавата за пржење додаваме масло за јадење. Во загряната мрснотија ги ставаме коцките леп да се пржат. Откако парчињата леп ќе поруменат, ја тргаме тавата од оган. Ги вадиме лепчињата од тавата и ги ставаме на чинија. Ја враќаме тавата на оган. Во тавата ставаме путер и масло за јадење. Мешаме за путерот побрзо да се растопи. На даската за сечење го одвиткуваме ролатот од јагнешко месо. Врз месото ја нанесуваме содржината од длабокиот сад.
Врз филот ги нанесуваме испржените парчиња леб. Од озгора наросуваме копар, рузмарин, карамфилчиња и 4 ловорови листа. Врз се ова прелеваме со зовриената мрснотија од тавата за пржење. Од филуваното јагнешко месо виткаме цврст ролад. Ролатот го зацврстуваме со готварски конет. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Го ставаме ролатот во тавата. Потоа го поливаме со пиво. Со црпелка врз ролатот додаваме од супата од коцка. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме околу час и половина на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Го вадиме ролатот од тавата. Течноста и зеленчукот од тавата за печење низ седалка ги ставаме во тава за пржење на оган. Во тавата го додаваме брашното. Мешаме со жица за матење. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. Сосот од тавата низ седалка го претураме во тенџера. На ролатот му го отстрануваме готварскиот конец. Со нож ролатот го сечеме на парчиња. Парчињата ролат скалесто ги редиме на чинија за сервирање, украсена со лист зелена салата. Предходно испечените нелупени компири ги сечеме на половинки. Половинките компири ги сервираме на двете страни на чинијата за сервирање. Врз половинките компири наросуваме пармезан. Врз парчињата ролат со црпелка прелеваме со сосот од тенџерето. Украсуваме со гранчиња француски Макдонос. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.